Исто сега и видео снимка. Ќе видиме пациентка 60 годишна возраст со ректорагија, која се јавува на преглед исто после подолго време. Ово е еден полипена петелка на ректум. Овој случај го зедов го прикажа затоа што на едно место гледаме полипна петелка, нешто погоре ќе видиме сесилен полип со хиперемична лигавица, ево тоа е тупите, и уште нешто малку погоре ќе видиме еден сесилен полип, али на широка база. Исто со хиперемична лигавица, широка основа има. Сиве три полипи може да се, на сиве три полипи може да се направи полипектомија. Ево уште еден полип, ова е помлада жена, некаде околу 45 годишна возраст. Се ева прв пат на преглед, после нема знаци на крварење, случајно откриена крварење, скриено крварење, фекалоблад тест, тоа е полип. Ова е петелката на полипот, ќе видиме сега како полипот се пораѓа во цревото. И кај ова пациентка ќе треба да се направи хируршка интервенција за да се отстрани полипот. Од полипот исто земеме биопсиите, од сите полипи се земе, секој се земени биопсиите, за да може да се верифицират кој тип на полип е. Или дали има малигнизација на самиот полип. Сега ќе видиме како со сонда дека го тргам полипот лево-десно, за да може да се види колкава е петелката, колко е подвижноста, за да би може да се направи евентуално полипектомија. Ево како со самата сонда тој е подвижен. Уште еден полип, ова е 60 годишна жена, полип на ректум, кој што се јавува на преглед заради крварење, доста голем полип, кој што ќе мора исто хируршки да се интервенира. Тоа е целиот полип тука. Поминато е покрај него нагоре, нема други полипи, само овој полип е, така да овде со хируршка интервенција ќе се реши и нормално со хистолошка обработка на хируршкиот материјал. Ево како изгледа тој голем полип. Сите знаеме топографската локализација на колоректалниот карцином, дека анатомски е 35% е со ректална локализација, заедно со сигмоидалниот дел локализацијата некаде по 60%, 60% од сите локализации, а збирно од линија дентата до левата флексура на колоната е некаде околу 90% на случаите. Во цекум многу ретко има од 2 до 4%, а локализацијата делува и на иницијалната клиничка слика на самата неоплазма. Клиничката слика кај колоректалниот карцином представува збирно општи симптоми и локални симптоми, како што се губиток на телесна тежина, феродефицитна анемија, нарушување на регуларноста во столицата, појавување на крв во столица и клинички знаци, евентуално ако има метастази, зависно од нивната локализација. Диагнозата на симптоматскиот колоректален карцином започна со анамнезата, клинички преглед, лабораторијата со потврдена феродефицитна анемија, обавезно дигитален ректален преглед, ендоскопски испитување на колонот, може да биде флексибилна сигмоидоскопија или тотална колоноскопија. Тука доаѓаат во кредит
или радиолошките методи, зависи од целата општа состојба на пациентот, како што е двојно контрастна регографијата или компјутерска колонографија или виртуелната колоноскопија. Тука морам да споминам и дека голема улога има патохистолошката анализа на добиенот материјал со биопсијата, на суспективните промени визуализирани во текот на колоноскопијата, со што се потврдува конечната диагноза на болеста, ова макроскопскиот навод и хистолошкиот навод, за да може понатака да се интервенира. Се превенцијата и скринингот. Превенцијата и скринингот ќе оди во сега кај нас почна во април месец, почна исто превенција и скринингот и во смисол на таа, да речем на тој обем, јас ќе се задржам малку повеќе на скринингот и на превенцијата. Примерната превенција се опет тоа дека факторите на околината и животниот стил имаат влијание, можда не целосно, али сепак имаат некое влијание, треба промена во нивното практицирање и е од голема важност во намалувањето на индивидуалниот ризик, зависи од самиот пациент. Затоа се препорачува внесување на големи количини на овоси, зеленчук, секојдневна исхрана кои содржат големи количини на антиоксиданси, редукција на животинските масти, јадење на повеќе бело месо, редукција на телесна тежина под 26 body mass index, физичката активност, големувањето на физичката активност исто дава добра резултати, како и абстиненцијата од тутун и алкохол, учеството во скрининг програмите за колоректален карцином, вклучително и колоноскопија после 50 годишна возраст. Зошто го правиме скринингот? Скринингот се прави со цел за навремено откривање и отстранување на аденоматозните полипи, како и диагноза на колоректален карцином кој што е во рана фаза на болеста и кој има најголема можност за излекување. Скринингот на колоректалниот карцином ги вклучува следните методи: тестот на скриено на акутно крварење во столицата, дигитален ректален преглед, ендоскопски испитување на дебелото црево или алтернативно радиолошки испитување и генетските тестови. Изборот на скринингот, програмата за колоректален карцином, зависи од повеќе фактори, кои вклучува програмата мора да биде едноставна, брза, со брз метод за зголемување на учеството на популацијата, специфичното и сензитивноста на самата метода, односот меѓу ризикот и придобивката на самата метода и нормално развиеноста на здравствениот систем. Со цел за адекватна имплементација на скрининг програмите за колоректален карцином, популацијата се групира во три категории за кои постојат различни скрининг програми. Популација со просечен ризик, која ја чинат лица над 50 годишна возраст, кои немаат фамилијарна историја за полип или колоректален карцином. Популација со покачен ризик, кај кој има присуство на колоректален аденом над 1 сантим, кој е полипоптимиран или ексципиран, и популација со висок ризик, која вклучува индивидуи со диагностициран карцином пред 50 годишна возраст, синхрони карциноми, присуство на предканцерозни полипи на колонот пред 40 годишна возраст, инфламаторните болести на дебело црево, присуство на познат синдром на наследна предиспозиција на колоректален карцином во фамилијата и колоректален карцином кај повеќе од 2 последователни генерации или кај повеќе од 3 блиски роднини во фамилијата. Скрининг програмите кај популација со просечен ризик. Потребно е да се направи тест на окултно крварење во столицата во 3 последователни столици една годишно после 50-та година на животот. Дигитален ректален преглед, сигмоидоскопија на секои 3 години, алтернативно двојно контрастна регографија на 5 години, иако е тоа негативно колоноскопија на секои 10 години. Во случај да е позитивен тестот кај овие пациенти, тестот на окултно крварење индицира детален клинички лабораториски преглед, дигитален преглед на ректум и ректороманоскопија, доколку тоа е негативно одиме на сигмоидоскопија комбинирана со контрастна регографија и е тоа кој е негативно одиме со обврзано со колоноскопија.